Владата подготвува конкретен план за решавање на бугарското прашање, ама нема да го обелодени веднаш. Ќе чекаат стабилна политичка влада во Бугарија и тогаш ќе го достават до Софија. За предлогот кој се базира на уставни измени со одложено дејство, во тек се интерни разговори во владата. Министерот за европски прашања, Орхан Муртезани, вели дека власта интензивно работи на откочување на евроинтегративниот процес. До сега немаме, да речем, финален предлог, меѓутоа и да имаме таков, нема да брзаме да го објавиме пред да бидат завршени изборите во соседна Бугарија, бидејќи сметаме дека периодов и да имаме најдобар можен план, не знаеме дали ќе биде прифатен од другата страна. Затоа се работи интензивно на изнаоѓање решенија и мислам дека ова е правилниот пристап за понатаму. Предлогот за уставни измени со одложено дејство, според Муртезани, во Брисел не се гледа со голем оптимизам, но не се отфрла целосно, што значи дека има шанси. Преку институционални канали и разговори со претставници на институциите на Европската Унија да се излобира за некое прифатливо решение. Тој предлог не се гледа со голем оптимизам во Брисел, меѓутоа не се отфрла целосно. Мислам дека ние треба да настојуваме на изнаоѓање на решенија кои што ќе бидат прифатливи и од нашите стратешки партнери. Ова не зависи многу од нив, туку зависи од нашата волја и ангажман. Доколку не се случат уставните измени до декември и продолжување на европскиот пат, министерот вели дека како коалиција Влен дале рок од 6 месеци во кој ќе мора да се понуди друго решение за надминување на кризата.